Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Денес борбата против криминалот и корупцијата е безкомпромисна и не познава никаква припадност, а најмалку политичка. Само ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски се против правдата. Ги кочат реформите во судството и законот за јавното обвинителство. На преговорите што се водат за овој закон, ВМРО-ДПМН за свој представник го испрати Антонио Милошовски, осомничен во случајот Мокник и главен дезинформатор на Белиот дворец на ВМРО-ДПМН. Наместо да побара веднаш оставка од Антонио Милошовски, Христијан Мицкоски го предлага Милошовски, со што потврди уште еднаш дека ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски се уште се водат по инструкциите и насоките од Будимпешта, по насоките на осудениот криминалец во бегство Никола Груевски. Само во последните 2 месеци Антонио Милошовски 2 пати беше фатен како пласира сериозни лаги кои го нарушуваат угледот на државата. Неговите лаги дека 7 земји се противеле за започнување на преговорите со Европската Унија и дека наводно бизнисмен бил рекетиран и побарал помош од амбасадата на Белорусија во Белград, беа експресно демантирани и од представници на Европската Унија, како и од почесниот конзул на Белорусија во Република Северна Македонија. Тоа кажува каков е нивниот однос кон државата и граѓаните. Нечесен и лажен. Но тоа е, почитувани граѓани, ВМРО-ДПМН, тоа е Христијан Мицкоски. Дека Мицкоски и ВМРО-ДПМН се против правдата е сосема јасно. Впрочем, затоа и Христијан Мицкоски за нов шеф на јавното обвинителство го предложи Владимир Панчевски, кој е суспендиран и против кого се води истрага за злоупотреба на АКМИС системот. На Мицкоски и ВМРО-ДПМН треба да им биде совршено јасно дека заврши времето кога политичарите бираа јавни обвинители, а судството се контролираше од Белиот дворец. Реформите, почитувани граѓани, ќе продолжат во интерес на правдата, граѓаните и на државата. Колку и тоа да не им се допаѓа на ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски. Ви благодарам.